Имаше некој пат последниве 2-3 години, ама последнава година мора да кажам дека се израдувавме затоа што на македонистика и на едната и на другата катедра и на таа за македонски јазик и на таа за македонска книжевност се запишаа 35 студенти. Јас навистина сум многу среќна, но тоа е мислам показ на една наша ангажираност како филолошки факултет Блаже Конески. Затоа што направивме една презентација на тоа што се студира и кој профил се добива со студирањето на македонската книжевност, македонскиот јазик, изучувањето на македонската книжевност и македонскиот јазик. И мислам дека тоа беше еден вистински потек. Секоја нова мерка е добродојдена. Меѓутоа имам впечаток дека наназад не сме направиле многу, да не кажам скоро ништо. И сега се што ќе направиме скоро така некако како капка во морето. Не велам дека не треба да правиме, треба, но мислам дека бавно оди, дека е тромо, дека не сме брзи инвентивни во тоа, затоа што колку ние побавно работиме, толку повеќе не јадат останатите јазици. Мислам дека треба да бидеме и поагресивни и поприсутни во однос на тоа, а најголемата улога за тоа дека македонскиот јазик треба да одзвони не само во својата држава, нели меѓу своето население, туку и надвор, е заложбата што треба да има една држава по однос на развојот на лекторатите на странските универзитети. Мислам дека тука немаме стратегија како држава и тоа е нешто што ни фали сите овие 30 години независност од независноста. Мора да кажеме дека во она предходна бивша земја имавме многу повеќе лекторати и бевме повеќе присутни отколку сега во независна Македонија. Во овој вриеш нели на некакви негирања за постоењето на македонскиот јазик ни се случи таа 100 годишнина и во тој поглед мислам дека секоја година ние треба да наоѓаме начини како да го продолжиме тоа нечествување, туку проучување на Конески. Оваа година, 2022, зошто е битна? Имено покрај тие 70 години од граматиката на македонскиот јазик, имаме и други јубилеи 70 годишни. Како, например, 70 години од првиот роман на стандарден македонски јазик, Село за 700 јасени на Славко Јаневски. Тоа е 1952. Оваа година можеме да му ја посветиме на Горан Стефановски, 70 години од неговото раѓање. Можеме да му ја посветиме на Васил Илјовски, 120 години од неговото раѓање, па да зборуваме за тој развој на современата македонска драма. Бидејќи се покажа дека политиката, мислам дека доста направи грешки. Ако направи еден чекор напред, потоа секогаш прави три чекори назад, тоа не ми се допаѓа. Ете, треба малку на науката да дадеме поголем простор таа да зборува и за граматиката на Конески, или за граматиката на македонскиот јазик од Конески, и за првиот роман на стандарден македонски јазик, и за драмите на Васил Илјовски пишувани на народен македонски јазик. Така што ете, тоа се тие алатки со кои што можеме да водиме нашата борба.